Македонија и Србија имаат добри политички односи и заемно се залагаат за јакнење на мирот, стабилноста, добрососедските и секупните односи во регионот. И двете земји се пример за тоа дека отворените прашања се решаваат и треба да се решаваат преку искрен и отворен диалог, рекоа председателите Георги Иванов и Томислав Николич по заедничката седба овде во Белград. Николич му се заблагодари на Иванов за гостопринството околу одбележувањето на битни датуми од српската историја во контекст на оној за 100 годишнината од битката кај Кај Макчалан, при што Иванов ја наметна потребата од скорешно потпишување на билатерален договор за заштита и користење на културно-историските споменици и споменобележја. Са председником Николичем поново сме покренули питање склапања билатерног уговора о заштити и коришćењу културно-историских споменика и обележја на територијама двеју држава. Сматрам да ќе склапање оваков уговор бити од узаемног интереса и очекувам да обе владе неодложно почнат да раде и да формирају радне групе у цилју неговог ускладживања. Николич побара од Иванов Македонија принципиелно да ја поддржи Србија и да гласа против приемот на Косово во УНЕСКО. Но прече во одлуката Македонија ќе се води преце од личниот интерес и дека од тоа користи има сите. Замолио сам уважено колегу и драгу пријателја председника Иванова да Македонија, која е све ово добро познато, принципиелно подржи Србију гласањем против членства Косова у УНЕСКО. У Македонији се одржавају избори 11. децембра, конституисаће се нови парламент, имаћемо нову владу, а влада ће имати могућност да све досадашње одлуке, да види каква ће бити одлука у интересу Македоније. Тако да остаје да нова влада сагледа оно што је државни интерес. Свака земља полази од својих интереса и пре свега штити своје интересе и интересе својих грађана. Тако да се надамо да ће та одлука бити у интересу свих. И двете земји се исправени пред крупни предизвици како што е мигрантската криза и големиот бран бегалци и потребата за поголема соработка на безбедносен план. Наше две земје нису одговорне за мигрантски талас кој иде ка Западна Европа. Ми не можемо ни да га зауставимо, ни да га ублажимо. На потезу е Европска Унија која има механизми и новац. Двајцата председатели разговарале за унапредување на економската соработка во областите како инфраструктурата, енергетиката, трговијата и земјоделството. Проект на кој ќе вложат голема енергија е како Морава и Вардар да станат пловни реки, со што има интереси од српска страна и кои преку Дунав би се поврзали и со европската пловна маршрута. Двајцата председатели дружењето ќе го продолжат и во недела во Панчево на одбележувањето на 70 годишнината од населувањето на македонците во Војводина. Инаку по Пладнево, Иванов ќе биде примен и од српскиот премиер Александар Вучич. Првиот ден од тридневната работна посета на Србија, председателот Иванов овде во Белград ќе го заокружи со учество на мешовитиот македонско-српски бизнис форум на кој ќе учествува и неговиот домаќин Томислав Николич. Од Белград за Канал 5 се јави Миријана Трпческа.